И за време на викендот не очекуваме некоја поголема промена на временската состојба. Па така во текот на утрешниот ден во поголемиот дел од земјава ќе имаме стабилна временска состојба и утре ќе биде топло како наутро, така и преку ден, но ќе биде претежно облачно. Сепак утре во поголемиот дел од земјава ќе имаме умерена до значителна облачност, но како што реков ќе биде претежно стабилно, суво и топло. Утре ветерот слаб до умерен, претежно од јужен правец. Дневната температура утре надпросечна висока, максимумот за Скопје до 18 степени. Што значи утре ќе биде топло, но за степен 2 пониска дневна температура во споредба со денешната. Куманово исто до 18 степени, како и во Гостивар, Велес 19, Маврово наутро топло 11 степени, овде со дневна температура до 16 степени. Прилеп 20, исто и во Битола и Претор, Дебар утре топло, максимум до 22 степена, Охрид 19, Крушево исто топло, со дневна температура таму до 17 степени. На 20 степени во југоисточните делови од земјава прогнозирана максимална дневна температура. Во Гевгелија утре до 24 степени. Радовиш 18, Струмица 17, Дојран утре исто топло со дневна температура до 22 степена. Но и овде утре ќе има умерена до значителна облачност со кратки сончеви периоди. Берово до 23, Штип 20, Виница 22, Крива Паланка утре максимум до 21 степен. Од недела панатаму продолжува периодот на стабилна временска состојба, на повеќе места ќе биде сончево со умерена облачност, само по котлините во текот на следните денови ќе има појава на слаба магла и ниска облачност. Но топлото време ќе се задржи во текот на следниот период, наутро топло исто и преку ден. Дневната температура во недела до 24, понеделник до 23, во вторник максимална дневна температура во интервал од 15 до 22 степена. Во недела и понеделник претежно јужен ветер, веќе во вторник ветерот ќе биде од северен правец, а веќе од среда понатаму со благо намалување кај температурата. Ви благодарам на вниманието и пријатно.